Некако се многу јасни, децидни изјавите што доаѓаат од владата, дека тоа за што зборувате вие и за што пишувале британските медиуми нема да се случи. Очигледно дека немирот во општеството е подигнат на многу високо ниво. Вие имате ли одговорност за тоа? Не, како можеме да имаме? Ние не сме преговарале да доаѓаат мигранти кај нас. Не, со кревањето на темата на ваков начин. Па граѓаните мора да знаат што се случува. Па ние имаме одговорност пред граѓаните да ја соопштиме вистината. А при тоа владата не прави вистински чекори да не демантира. Во прогресивниот дел од општеството, господине Филипче, слушаме и читаме критики за вас, за ксенофобичен однос кон прашањето на мигрантите. Ние немаме никаков проблем со мигранти кои што имаат мака и доаѓаат од некаде. Ма и овие луѓе имаат мака. Како имаат мака? Во Британија. Тие ќе бидат депортирани кај нас за пари. Тие ќе внесат проблем.